сега е поскапа 60%. Ви купија автобуси четири за милион евра, а во Белгија еден е 250.000 евра. Заштедија. Слушнавте дека 4 по 250 се милион, а во Белгија 4 по 150, 600.000. Е, сега, тоа е тоа. Второ, уште еднаш слушнавте дека во буџетот нема пари за вас за инвертери. Одделиле 60.000 евра од буџетот кој што оваа година го реализираа со 8%, за околу 50 домаќинства. Погодете кој ќе ги земи тие инвертер клими. Ама ние ќе ги даваме од нашиот општински буџет, не од државниот буџет, затоа што тие средства ќе ги уживаат други. Затоа што со нашите средства прилепски ги оддолжувавме Тетово, Гостивар, Струмица, Куманово. Со истите наши средства. Со вашите средства од даночните обврзници нема пари за затворен базен како што ве лажеа, нема пари за нов театар, нема пари за ниту еден проект во Прилеп. Затоа, почитувани граѓани, споредете, проценете. Времето за одлука Трајко ќе дојде многу брзо. Мислам дека ако Трајко Велјановски има збор. Десетина секунди, затоа што Хари зборуваше прво. 20 секунди користевте. Ми е 10. Па добро, исклучи 20 секунди искористите, сега да се мерите така.